Haide, Nicol, ce... Haide, Nicol, ce faci? Lizi, de nu-și pe post de vărzut, că mica acolo. Ei, како го имаш на фрајано, како особен стант. Јас сте го имам на фрајано, заставава како на фрајано. Да? Да, ей, само знај шо? Кажи. Се пред тебе снимав. Соедам да се сменам чунки така треба. Ей. И цеков мене ми вика, ой. А, не знам, дали тебе тоа. Знаеш како е, кој ќе снимаш со еден под рук, не ли треба да се смениш гардеробата? Сега не снимаш, не се уклучуваш и директно или го снимаш од стартот? Снимам цела драга, гостин си веќе во југото, добре дојде. Само јас не сум спремен, оти на брзина ми дојдовте двајца за снимање под рук. И ке главаш и луза да сгора? Па нормално да биде. Зобрија го, чек да го сличам. Добре да биде, како најш она нова емисија тука, нов ден. Како жива емисија? Жива емисија. Еј, ќе се како ќе се смениш во прчвазницата на зграда, брат? Но кој е прочварница? Ево ва нокле што се случува. Мислиш по гужвите во собраќа? Гужвите, да, во хаосот. Во, како сум многу дуен. Јас сум многу добар шофер. Зато се снаоѓам. Знаеш дека, знаеш дека ако... Ако успее човечо не е од Битола да извози низ градот, брат, но, нема, вистина, нема да. Потреба да има возачка дозвола човек. Значи Скопје е многу едноставно за возење, ако ти речат Скопје тешко ми е, ела Битола возејате ми. Нека одиме се. Кај сакаш? Кај сакаш? Ајде вози, вози некаде на отворен пат. На отворен? Абе не е на отворен, туку некаде пример вака да речеме. Сакаш ќе одиме, сакаш да те возам 170? Не. Не. Немаме толку. Ами се да ќе можам. Абе види, јас имам. Е, да гледаш. Гледаш за нашиот, ама ние бевме. Абе се мораме да излезем од паркингот, така. Колку пута ще имаш еден гост? Еден пат те би имал. Значи не сум јас. Ева, сега гледаш, о, ново руво, нова емисија. А како функционира, како... Со поставување на прашање или? Не бе пати како што сакаш. Аз си се збораме нормално. Се вози, ми си збораме, се поставување на прашање, ако сакаш да сам не сам. Цело време ќе миди само да зборам за прчварницата, за хаосот да се пре. Е, тоа знаеш што ќе ти рече? Значи анака луѓе вака што те гледаат, што те пратат по претставивам буквално. Сите ве дошо мој на Николче во последно нешто ептене, спизден. Абе не е во последно брат, тој јас сум спизден од кој сум роден овде. Хаосе не може да се движи човек. Гледај што се случува брат на сите. Абе се види, градот бил правен за пајтони. Ама така, не, значи че градот бил за пајтони правен, ама бил правен за пајтони пред колку години. Е, па се стар град е бито. И ако е, се отправа градот. Може се не може да видиш овој град би, мај да ја турни, мај да отвориме булевари. Град би да се преувај, ама треба да се воспостави ред. Тоа дека треба, треба вистина. И значи повеќе да не да не велам за ама за знаеш како го представи, дека тоа да го пазам. Сите да, последно во Малиџано беше. Еве посебно ви кажувам дека повеќе нема да зборам за хаосот, градскиот хаос во ниједна представа. Освен во тие што се веќе направи. Што текстот е така што мора да морам таму да го зборам. Ама во нова представа нема шанса да го зборам. Да, ба знаеш како ете, например, цело време не се збора дека е хаосо во она, никој идеја не дава, например, ајде... Абе, шо идеја да дај ми, брат, да земам да нацртам. Пример, јас себе давам идеја, едносмерни улици, во градо една лента, не ни треба булевари со 16 ленти, една лента, една насока, ти нели по некоја логика, по физика, да, како што знаеме, како што се значи, учеле. Значи, слушни ми се. Ако една по друга да отколите сусте брзина, по-брзо се стигну во точку А. Значи, слушни ми, слушам, слушам. Освен тоа што треба да се направи, да се направат забрани за да може некаде да се остава кола да се паркира, треба да се направи инфраструктура, тоа се пати во. Да, ти не можеш само со забрани да решаваш. Туку треба и да вложиш малце физички, значи инфраструктура, за да можеш да имаш и пристапност, а не само да немаш пристап. Така, седам ли да не ги збуниме луѓето што ќе не гледат, ти си актер. Да, да, глумец сум јас на радиотеатрот Битола, веќе не си политичар. 20 години. Имаше убит, така? Што јасно е. Тоа да не испадне како политика опозициски вака, знаеш. Јас имав, јас бев дел од една граѓанска иницијатива, ето тоа не е политичка партија. И сега тоа е инволвирана во политика. И оставаме на страна, пошто јас не сум директно вклучен. Так. Да. Си работиш како актер, ама добро, актерите се тие што говорат. Зградичиња си ми дуват на секаде, брат, а? Шо вели за зградичињата? Тоа функционира, гледа се, гради се прави. Так, зградичиња нема ли да купуват, како нема да купуват, значи има што ми ги прават. Па има, фала богу, богат град е бито да луѓе да се богати, не мора со пари. Ти добавуваш крастајци и домати, ако нема кој да ги јадат, значи што му се добавува, што му се прави, значи има кој да ги. Така е, многу нормално, затоа велам луѓе, тоа што живееме се богати, не мора со пари да сме богати, ние сме богати, среќни. Душевно сме ние. Душевно сме богати, гледаш, ти си се сакаме, си се поштоваме, си сакаме, Битола, си го сакаме градот. Што представи ти имаш гледано последно? Последно бев на пратеникот од најмилка. Да, што ти беше гостинка прајака, што ни беше мисле. Ето така. Предходно бев на Малиџано, те гледав тебе.
Dobro. Сега следно не знам на шо ќе дојдам. Добро, значи имаш фаворит представи? Немам. Оти немам фаворит представи. Епа нешто што ти е најот, не мора да ти биде фаворит да не можеш да без неа, но да помеш што ти било што ти оставило впечаток. Најшо ми остави впечаток? Тоа беше пред неколку години детето сонува. Не знам зошто, амбиентот на самата представа, на атмосферата ми беше визуелно. Никако визуелно, како се и глумците, атмосферата што ја направиво во текот на представата, она убава атмосфера некако поразлична беше да речам. Знаеш во таа смисла, инако не дека има лоши представи, има на пример многу јаки представи што ги правите, вие сте експлицитен театар на крај крајот, така? Брат, ние сме, знаеш што театар, ние сме театар институција, школа за останати театар, ја да ти кажам искрено. Се убава, ако фали се, фали се, вака. А оти што треба да правам, не се фалам. Значи, нашиот театар е единица мерка за театарска институција, да се се договориме, да си кажеме. Ајде, и само што сега треба да си има уште луѓе, немаме се намали бројката на вработените. Колку пати голос има слечена во представа? Јас не се имам нешто посебно слечено голос, имам пример во групни слеквања си имам слечено голос. Во групни, не, знаеш како е мабето? 3-4 пати пример. Некој дури на театар иди за голи да ме види, да ме вербаш. И бас, брати, тоа е тоа, и слушај ме вас, нека види, ако иди... И онака уште е тоа слеквањето в театар као табу. Ако идат за да видат голи глумци на театар, мислам што да ти речам се. Е, па се рачуне и... А шо пречи? Мене не ми прече лично ништо. Шо е, тука имаш од прича, ако има гол човек, сличен во представа. И се шуе моја ведо со тоа што голиот. Па не се слепаме голи, да секој знаеш како се шуе. Ама се доби тако впечаток? Се добива впечаток, ами тука немаш да прат луѓе до луѓе, тоа што пампара во град. Ама се не зборам за Битолчани, зборам за околу. Во селото тука кај нас, како на кооперација муавен. Како на кооперација прат муавен, што ти... Мореме, така ти работи... Море човек, како на кооперација ментален склуп имам, е да ти кажем право. Излеја, јас сум нешто ненормален. Знаеш што мислам дека решението за Битола? Шо? Решение за да се добие град. Шо? Широксока кулица да си се напрепаза во земја, кој што се видел на времето, затоа што е како на кооперација се сите слезени. И таму ќе се помени тантара пантара. Не ќе се пред Марти да вервиш. Ќе се дисперзира малце, ќе се, знаеш, малце ќе се расшири, ќе има, ќе се движат луѓето и горе во новиот дел на Битола, ќе има не низ чаршија ќе заживе. Тука се што е направено на Широксока и да извиниш лајно да сервират, да служат лајно ќе каснува. Абе се добро си рачува како го... Сега дека нема да не застава. Не, нас не пушта, абе, гледаш. Те познава. Не го знаат југото си. Ако ќе ти мафтат, не му мафташ ти? Што му мафтам, то ми мафка. Ми дава расок да додам право, не го регулира сувајте. Ако ти мафта, сега не ти мафташ. А, му, не би дод, дека ми мафташе. А иначе му мафтам, да, на сите. Во најтоплиот ден ме развозваш со Илја. Плюс парното ми е пуштено? Сериозно, изгасни го. Не можам од тука, тоа е интересното. Нешто, кај треба? Треба да застанам од хауба да отворам? А се слушаме, вака доволно е звукот тука. Да, бре, тука е звукот. Најмилка е слушаше? По колку минути возиш? По пол сат. Пол сат. Сакаш по кратко? Не бе, брат, зашо по кратко. Та мами ќе ми дојди. До Прилеп може ми да ќе ми дојди, додам се да како не ми е јадено дома. А ти го раниш? Да си ручка, да остане самиот дома. А дома чеке, вака се со... Ама голем веќе. Со жената си ги поделвате врски си? Си ги поделваме врските од готвење, од перење, од пеглање. Готвиш, пеглаш, периш? Не пеглам. Знаеш да пуштиш машина за перење? Машина за перење не знам, машина за пањци знам да пуштам. Е, тоа кај многу мажи ќе ама нема врска тука е мажи, немам пуштано, пошто таа си има таа обврска и плюс ми е страна да направам хаос. Ама сите мажи жена ми ги пери, али шта да пример? Ама не ги пери, затоа што не дека јас нешто имам, она, дека јас не можам да фатам тоа да го направам. Работата е дека не знам, ќе направам некој глупост и ќе клам работите, ќе се избојат и за сите. Е, ама бели со бели сами со црни, шара не со шарени, и затоа го стае си го пушта тоа, за пањци научив, се зема тоа бисквитчето, се главевото, се мисли за четворка, да, се мисли за четворка, ние по половинка го делиме, оти целото е премногу го става драги на пенсија. Ама се штеди ти на такви? Не бе, не штедиме, тие се од кама ефтини, ама... Па стварно се од кама ефтини. И препорачувам да си ги купувате овие што се детергентите за пањци мијање од кад. Убој што прави. Да не мислите дека тие поскапите, па убој се. Па не знам. И тоа се научи, тоа го прави, значи другите обврски да врат го отворам, ја правам јадења, мислам, можам да кажам. Шо го свиш на југо? Па се и брам се, са не прам сарма, на витка. Не можам ти работи, ама добија фенси јадења, тоа готово. Шо е фенси, например, стек со сосот тетири? Меса, стеко и такви во сосо и некакви пример. Шпагети, пици правам, и правам некои работи што се например по пример, ја многу сакам обседнат сум со азиска храна, пример, со прам готвам некој што подразбира тоа азиска. Па тие таквите работи што се со нудлси, со оризи. Аха. Тоа хелти е. Како да не било хелти, не сме, јас не јадам за не готвам за хелти, туку готвам за да се најадиш. Балкански. Може ќе биде да немаш разбор на што го прават.
не знам што ќе биде. Трговачки. Може трговачки ќе биде. Ајде да видиме овој трговски пратот. Значи, овде се гради, онде се гради, видов. Да го поставам прашањето, дали ќе ми одговори некој во поракот кој ќе го објавиш видеото. Ајде, кај е finally Lidl локацијата во Битола? Овде. Ова е ова? Да, бре. Јас сум ваќе цел говорам. Еве го. Е, ова Lidl ќе биде. Не, ова Lidl, ова ќе биде трговски центар во Битола. Да, де меѓу кој ќе биде Lidl? А втор имало и втора локација. Има две Lidl во Битола. Две локации имало во Lidl, да го расшириме трачето што бујте. Втората локација ќе била некаде кај Новиот пазар, кај пред Нацилја зградата. Односно за Кеопс, на Кеопс там. Тука не идемо тоа. Е, така е вика, што знам како е. Кој ба немам. Да, кај Нацилја зградата. Иначе вечер настапувам во Фелиција, ми имаш гледано, ми имаш видено. Ти му гледано, че ќе стигнеме до Фелиција, ти наја не сакаш да кажеш. Ми се вечер, ми се покри театарот, ми е втората работа, ми е... Чека, ти много работи правиш, не едам Фелиција. Брат, јас работам, не седам. Се ги црпам, се ги користам можностите. Фелиција си во кабарето, да. Фелиција сум во кабарето. Таму и пеат и играт, ти шо правиш? Јас борам. Шо збораш? И имам дел да забавувам публика, заедно со мојот прекрасен колега. Нешто како стендап? Како стендап, како така е, како модерно е, како интересно е. И така си бучиме, си работиме, си имаме секој петок и завет едно по едно 4 сати. Си врија од луѓе, што е многу јако си точка. Прилепчани се точкат, кичевчани, примерно, често, скопјани. Само често има луѓе што се надвор од Битола. Како? Често викам има луѓе таму што се надвор од Битола. Има, да, дефинитивно идат и затоа што е многу специфично кабарито, единствено е. И кај нас единствено е поширено и е многу посетено. Мислам дека само во Македонија единствено. Па во Македонија единствено, да, некој имаше некој обид во Скопје. Пак да речи за Битола нешто. Абе не, велам јас Битола е сакам, брат, Битола си е град. Само тру пример треба гледа ова кај сакува и не можат луѓето да го видат хаосот, брат. Абе сегде, брат, по тротоари на лупани коли. Тоа вистина. Не можат луѓе да се движат, не можат со количка да сака некоја мајка да прошет, да не може да прошет. Тоа вистина. Така јас на пример еве често пешачам, на пример од Довлеџи кај што живеам, рачу нека е Довлеџи, кај центарот. Дури на таа Довлеџи улицата што е долу покрај Драгород, нека што почнува булеварот, дури на таа човече куќи плански направени пред години и тие па ги бувнуваат колите, а има двор, сакам да кажам. Да, знам. Убај двор и тие пак залите на тротоар. Знам, имам тротоар, значи од домот кој излезам до цела Битола да е свртам, јас можам да се движам по тротоар, нигде немам да речам место кај што нема тротоар. Мојата кула, јас немам кај да околи. И јас исто не може мојата кула кај да остане. Куќата направена во 50-тите, преправана, ние немаме двор. И јас да, барам начин како легално да можам да ја оставам, да има и простор да поминат и да апел, да се направи, да си може да си платјаме паркинг на месечно ниво и да се оставаме колите легално. Ето е ова идеја. Ето идеја да се обележат места кои што ќе си уплатам, да речеме колку, 2000 арки месечно, 2000 арки ќе си ги платам само за да можам. Например, колата да ја си остам, рај. И да не видам јас у некој ќе збора, ева и се буни само за немало хаос. Ето така, пошто ти си креативен личност, треба да донесиш некоја идеја. Ова ти е супер, вистина, да. И ступчиња вакви кои ќе се клават ступчиња, не чечкалици за заби чистење, се клава метално, кој ќе мани некој со колата, не да го турни, току па и пепел да ја напред. Да ја откости. И да не му текни уште еднаш. А не овие за забите чистење што се. Јас на пример и за забија веќе. Брат, ова може деца се соберат од предшколска возраст да го извадат. Знам, ама јас југото не бил одел овие како сакаш речи. Мислам ти не бил одел ова југото ти е брат тебе тросовен стан на мене. Тебе стан ќе живее. На мастика ќе си се. Земи се мастичи. Јас го сакаш и со парфемче прсни се. Не, имам. Си имам. Кажи ми за театар, се многу ме интересира. В театар брат работиме, се работи на... Чекай, те прашам там дека работите в театар, не застанавте од работа в театар, веќе само во бифе ве гледам. Веш чо? Не, ова, два пати да го повториш и одма ќе речат, одма ќе почеш да... Страшно да се гивам. Отишо да не најдете в бифе. Еве бифе брат, ама нормално работиме постојано, тој што е... Да, не пајте представи, фала Богу, имате полн репертуар. Еве позитивно, зона школа, знаци на... Знаеме дека е школа овде, ли угоје да се подсетива кога се знае. Имаме некои нови знаци во Битола, да. Има да, нови знаци. Е, уве знаете. Овие се она што е. Некој чуден знак. Деца пред куќата играат на улица, пазите да ми пак да внимавате на. Многу има ситуации на знакот. Да, да. Ова е позитивна работа што денес ја видов ми изненади. Така е. Вака те нема повозено некој да видиш во Битола што се дешава. Секоја кој ќе одам Фелиција на остат говорам му овој пат. Фелиција нам подпруга. За театар сав да те прашам, со кој си живееш најмногу, со кој најмалку? Јас работам, колеги ми се луѓето во театар. Јас те нервира. Не знам, со мајка ми, со татко ми дали си живеам. Па за да можам да речам нешто нека некој, мислам, за сакање да не зборам, но нема нема никој што не го сакам човек, што не можам да го трапам. Има луѓе што едноставно немаме ништо заедничко, не можам, не морам да посочувам. Добро, баш многу луѓе сте. Да, не сме многу луѓе, брат, сме на малени да речиш гласно за да вработат во Битолски народен театар.
подхипно луѓе. Има луѓе што работат, ајде нема проблем, вистина што во театар да. Може да се работи. Еден куп думци сме останати, сам се заминаја во пензија, сега треба да се вработат. Театар иначе многу работи, ме кој што рече. Да. Ментално се подготвуваат нови представи, свој иницијативни, работиме, ќе почнеме да работиме, веќе почнавме да представи што се, значи, одржавни самото министерство како нели дел од програмата. И се работи интензивно, имаме широк спектар на представи, не само со голи, да си кажам искрено. Имате и комедии, имате и трагедии. Комедии, трагедии, имаме драми, имаме секако, на широката наша приближива. Современи уметнички представи. Е, пак да се вратам, овие ступчиња се полни и овие още платкула, овие се квалитетни за главање. И ако ја направат цела битола, како ова улица овде што е направена со овие плочките, ќе излезам и како Лазар кај играм на широк собор. Ај баш да видам. Е, ако ќе направат вака улиците со вакви тротуари, вака угол редени... Ова е кој офицерски делот. Лазар кај играм. Тоа ти не гледат луѓето, кај може ќе познат на затвор. Ние сме овде сега моментално зад офицерски улицата и се движиме по партизански одреди. Партизанска кој одреди, бре. По партизански одреди. По партизанска, да. Да, партизанска е многу добро закрпена. Да, добро закрпена улица е партизанска, само имаат клаено крпено, кашо нема дупки, а таму кашо има дупки нема крпено. Например, оде шахтата е супер. Да, ја ве се познава и по камера. Дали сакаш да направиме анализа, брат, едно испитување да направиме? Ајде. Зошто не се успева шахта да се поравни во Битола? Што е проблем? Ти мислиш дека сме во Битола? Сегде има. Значи има, сум видел Македонија, онака, во Македонија, да. Сегде да дури онака официјални лица одат да видат ревелирање на шахта, што мам се спешно ме да. Види, оти не изне. Значи таа треба да оти гледам, да вртам на балано да ги избегнувам свеќе, значи морам да имам вештини како шофер. Не може само право. Значи ово, се во странство вака седиш автоматски. Без изводење. Значи шахтите треба да се поравнат. Крај, заклучивме. Втора работа реновира дури. Добро, ајде да видиме што. За театарот се враќаме пак. За театарот, да. Трекохме со кој живееш, со кој не живееш, таму те многу луѓе, не знам. Брат, живеам со сите луѓе, мислам ги јас ги сакам, се и почитувам колеги. Дали ви е супер на работа кој ќе дали ви супер на работа? Мене ми е супер на работа. Несреќни се оние луѓе кои што не се наоѓаат, кои што се несреќни во работата што е работа. Така, ти цел живот ќе бидеш на работа, кој да му се смени, кој да му биде и управник, кој да му биде од колега, тие ќе бидат несреќни секогаш затоа што нивната лична несреќа ги прави да бидат и на работа несреќни. Се разбираме што збораме, не завршувам тоа. Фала многу што ми кажа вака љубови. Таа несреќата нивна што си ја имате, тоа е тоа. Иначе нема што да се сакаме, ние се тука ќе се бушкаме, ќе се целуваме. Добро, си ми имал колеги на пример еден денес кај што сум работел, да речам, уште се сакаме, живееме, да, пиеме кафе. Се искачаме, се искачаме. Ама види се. Ќе ме вратиш ама до дома, да? Кај сакаш ке тоа не сам. Вие што интересно, у Скопје, у град ти скачаат, а ние кај одиме, в центар, така? Ние излегваме, ние на кооперација на Широк Собор, на тој. Аме, која кооперација? На Бумер, како насело на Светцело, кој ти излезат на Бумер, ние така излеваме. Кај ќе на Широк Собор, на Корзо, како? На кооперација, за да позборат, како жените, знаеш, на вода? Еби, тоа е трач рубрика, пари кај нас. Ступчињата. Еве ги ступчињата. И знаеш кој ќе се клава ступче, кој ќе се копа дупка и кој ќе се клави ступче. Пример дома ако се клаваш, после тоа се мети врат таа земја, да знаеш? И тие камчињата тоа убое да се измети. А не знам за тоа. Да, да. Оти немам видено. Да. А ти кажи ми што имаш нешто постигнато за градот, освен со тоа што на пример си го промовирал да речеме со твојата професија, нешто да направиш за градот добро. За градот што е направено добро. Па добро е тоа што останав да живеам во градот. Добро. Што го не го напуштив Титаник прв, оти најлесно е да го напуштиш Титаник прв. Скок, ни остај ги нека судат другите. Еве јас допринесувам со тоа што имам едно дете што учи, нека учителка ќе има клас да формира, за да може да му предава. Така, за да земи плата и тоа. Да. Тоа што со тоа придонесувам. Е, се страна на твојата професија на актерството, на глумата, како е? Шо е разликата меѓу актер и глума, кој ти речеш онако? Ти на... Има актер си актер е соодветни од македонски збор за она што ние го нарекуваме народски глумец. Да, е се... Тоа е тоа. Да, ама знаеш како кој ти речеш кај некој глумец, ако е актер, кој ти правиш интервју со него, автоматски тој имате те вели дека јас сум глумец. Не знам кој ти има така речено, ама... Па е ти сега така направи и многу да природно види така некако. Да, или актери дека сме? Не, глумци дека сте, не актери. Не, обратно, мене не е навикнати сме веќе, затоа што многу го користиме тоа како актер и работната позиција така ми е званието актер. Но, јас не, јас не, баш напротив. Кој ќе кажувам, ја волам работам актер во Народен театар Битола. Да. Е, се ти си бил и во многу други театри на дворот на Седанија? Не, сум бил во многу други, сум гостувал и на... Шо е репер, за она што го кажа на почетокот, дека Битовскиот театар може да биде школа за театрите. Јас стојам за тоа.
затоа што историски не е само битолскиот театар секој и ништо не почна ниту со мене, туку е завршено. Да, имало многу јаки имена. Имало нешто, имало снимале оставени ни се многу работи како наследство. И сметам дека и она што се правело и она што се правело и ќе се и се прави и ќе се прави понатаму е нешто од кое што можат да ни позавидат и можат само да црпат како се вика искуство, и тоа не го велам само јас, но може да го потврдат сите други што се. Се, знаеш како ти кажа дека си е супер в театар, шо фали во театарот, ајде види. Театарот фали како што фали се во државата. Значи, еве на пример сега тоа нешто се спомна, веројатно е така, ќе имаме некој целосна реконструкција на театар. Добро, тоа значи, после 40 да? Години правење, а нешто кога е направено пред 40 години, после 40 години добро е да се нешто условите да се подобрат малце внатре, затоа што нели кој имаш малце посовремени услови, ќе можеш да се да правиш и некои представи кои што не можеш да ги направиш во нас. Ете така. На пример, јас како гледаш, могу би сакал малце по комотни седиште. Да, еве на пример, јас да, јас секогаш гледам на пример тоа. И знаеш како викам? Секогаш го викам тоа. Во Русија многу често патувавме во еден период претходно и кој ќе одевме Русија и таму стек ми добив едно во глата ми се впири дека театарот у ствари не почнува на кој се крени занесен на театарската представа, туку почнува уште одма во близу. Не разбираш во каз мисла? Дека тој цел, тој театарски, таа цела театарска магија за која што спораме ние деме кај ене, не е само на штиците, туку тој е цел. Се неш... Јас сум бил на таква представа, многу адам, да. Во, тука баш во ходникот беше. Епа во таа беше дете со сонува, така почнуваше. Така почнуваше и дете со сонува, ама имаше една во кабини, знам публиката на кладо, и тука беше во ходникот, се одбиваше цело дејство. Така? Такла, така ше, средно негде бев. Од училиште бевме. Знам и беше многу интересен момент, ти очекуваш да влезеш во театар и се меша очекуваш ходник за се качиш мана. И немаш ходник од почнува представата. Да, не зборам за тоа како чин театарска представа да. Така да е направена. Зборам за тоа дека театарот почнува да става од влезот, од тоа каква портирница има, ова билетарница има, што тоа кој те пречека. Нова е таа пошто го ги рентавме, мислам ги рента театарот тие како се вика, ги знаемува просторите се, а пошто се преселија, ти се остане веќе со онлайн може да си закажеш карта за театар? Не сум сигурен, но мислам дека може со резервација преку Facebook. Јас мислам дека може преку Facebook, али онака на веб страна да влезеш да си закажеш карта. Јас не знам и кој QR код че. Не знам дали може, веројатно може тоа. Еве, еден убав пример за така идеја. Да го направам, убава идеја на твоја страна. Овде во паркот ќе дојдеш да. Ајде да видиме мосту до кај го. Овој паркот, епа еве го работат да пукнеш, да пукнеш од мизе да за тоа. Ами јас тоа влече. Еве го го прат. И не се прави парк море за 15 дена. Тут 40 години не направено, така ти е за 15 дена парк. Епа се добро, значи се. Ајде да го видиме мосту дали е до кај мосту. Мосто копат. Копа? Копа, копа, кај мосту. Врвам таму, оти на бензинска си одам таму горе, знаеш дека близко. Ти кажам, знаеш, ако имам куќа некогаш, ако сакам да имам нова куќа, ако во животот дојде до како нешто, сакам да имам или Брусничка да се или Буковски ливад. Брусничка по Убо, Буковски е многу комарци. Нема врска, сестра ми живее во Буковски преубо е брат. Живеат комотно луѓето, раат се од се. Не ли довлеѓи кај тебе? Шидоки дворој. Па ми е напикано, брат. Па сме напикани едно во едно, што ви кажа Маријан во една представа Георгиевски, го отвора чамово на во на кучето. Ние бе кај мене проманџата ми се дворо и ти немаме да речам. Ма добро, добро, кај тебе да, знам и вие сте, ти си од скраја таму, затоа е поширок. Од скраја ми ти земи од скраја ми го кај. Ти брат немаш двор, ти имаш парк. Так имам парк. Национален парк имате дома. Не бенди се, ти кажам убо што е убо. После колку време од асфалтирање да те прашам тебе како пријател и познаник од асфалтирање на една улица истата се обележува? А, дали имаш сознание? Тоа не знам. Вистина, ама може и не треба да се обележи. Мака убо е како за шеметени. Едаш онака како писта. Еш како малце така како за шеметено. Да, јас може не треба вистина еве го мосто, гледаш. Чека да го видам, чека. Да по обиколницата, но ова имаш поминато. Па, имам поминато, не знам како да излезам после на враќање. Ја мрам бре еден круг ја. Ова знаеш што беше интересно? Имам поминато, знаеш кој ќе ајме богатите горе, кај што ручаме ти ме пола, ми се горе направени на планина. На елитните места. Да земиш денски, да се закрениш горе на планина за да ручаш, ама дали нормални се глада, дали има тук? Оти море да ти јас би сакал да се да си одиш горе, убав воздух чист. Зашто за ти направам, за тоа? И најубавите најубавите куќарења ми се овие брат. Да ти кажам, двете што ги имаш што ги користува како се вика ај нежно конект, што е тоа, како се вика? Добро, небитно да разговараме. И на симпо, и на симпото ми се венди со тоа изградиња, овие ми се најубавите објекти. Најлични ми се. Гледам ајко на тунело ќе ме носи. Не бре, кој тунело ќе тело сам се ќе свртувам на назад. Кој тунело ќе треба да возиме многу. Кажи. Овие ми се најубавите куќарини. Овие се згради, не се куќи. Ема, само се убави.
Убај се, да. Таква цела би била да ја направи. Убај се, само не се за таа намена за која што се користат. Па, веројатно изложбена намена, нешто за изложбен салон и така натаму. За шо? За изложбен салон, за нешто таква, за намената која што му е воопшто не, не е за користење. Како и да е, Никола Пројчевски те знаат сите, некој прекар си имал, некој што живе... Пројче, Пројчето, да. Те вика некој така, ти сите Никола, Никол, че те знаат? Не, на син ми му викат сега другарчињата во класот, така по презимето. Пројчето? Да. Може, требаше да си го, да го направам Никола Пројче. Значи, ти беше по-уметничко, да. Да. И в крај Вау ти беше со шало и ке се шеташе по продукција, ако отворам продукција, Пројче Продакшн. Знаеш колко јако? Не, много ефтино звучи. Пројче Продакшн, да, да. Како уметничко? И како да се вика, брат, тој си мијата болест мија, да знаеш. Ова, знаеш дека и тоа го хейта нонстоп по представи. Немам против, сите може да се и крштават децата, кафичите, како што сака. Ама зошто бе да се викат со латински имиња? Сите, сите се викат кафичи, експлозив, пример, не знам, тринтейшн. Е, како да се вика бе Гезве. Е, Гезве оти да не се вика. Кај ќе одиш во Гезве. Да бе ресторан Сарма, нека се вика. Да, оти да не се вика. Калдерма. Абе зошто, брат? Е, ве кај ме накопат во лица. Шо ќе ви прат? Дупки во лицата. Ќе ви асфалтират? Не, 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 то ајде, не сме да се асфалтира таа улица. На помош да ви е, на помош да ви е. Таа улица никако не сме да се асфалтира, ни подразно. Таа мора да автентично да остане со земја, со кал, со прашина. Значи знаеш кај седам, така да те ти живееш в центар негде? Не. Кај живееш? От кај че да автомеханичар од улица да ќе ме носиш? Тоа е областта? Од Чиклавце. Чекай се, таксист, немам работа, но Чиклавце бракам лево. Десно, ја си не кажам, јас. Ајде. Та не смо да не кажеме кај живееш дома ти дојат луѓе. Не, не кажам да. Да ги изнервираш нешто за што мове ти да вака. Зашо да се нервираме, ние ако одевме по кути, досад работеше на нешто по кути, по кути да мојме. Имаш работа на нешто од куќа на куќа во животот? Општо, на пример, онака што не било поврзано со глума. За на избори што не пуштаат и кој ќе одевме да гласаме луѓе што се изнемоштени, но одевме од куќа. Нема погрда работа на тоа да му влегваш дома, кој ќе му се тиш, знаеш, поизлуфтирале малце, пржеле, брајле, ти му влегваш дома, од нигде никаде, ни те знаат, ни те познаат. Кој знае како му е, пример, овие поштари што влегат. И што му вели здраво, јас. Попоите што спеват вода, кој ќе спеват вода. Со Дуле Попа сакам да снимам, са него пишев. Да снимаш. Многу сакам да ми кажеш за некои такви случки што има. Кажи ми како му велиш кој одиш од кој на кој ден, сум ми коше театар глуме за да ме прашам нешто. Да пополним една анкета. Не, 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 не прават ма лако за гласање, тоа си веше за гласање, да здраво да гласат и толку. А на каде му ги подсетиш дека треба да гласат? Не бе брат, кој има луѓе што се изнемоштени, не стари лица. А, тука се одиш дома, да. Не на изборите, ден претходно се оди, се да, гласа. Да, бе човек кој има нема од политика, јас. Значи може да ме зафркне скроз онака. Зато ти се познава брат. Појма не, вистина ништо не пратам. Гледаш дека гласа, не ми текна. Мене ми текнува пример на ден на избори, да го ќе слушнеш нешто, го ќе прочиташ дека има некако гласање. Ти ќе гласа сега кој има избори? Јас? Да. Кога не гласа, бе, не знам кога не едни не гласа в избори. Ке гласам, да зашим нешто да не гласам, ке си го створам своето право, сите треба да си гласат. Така е. Театар имат избори? Некакви за нешто. Немаме за нешто. Кастинзи за представи кои. Имавме кастинг сега да пред некое време. Имавме кастинзи и добра работа е тоа со кастинзите. Како се одбира, например, се види режисероци? Сите режисероци ги свекуват луѓето, Гранка на Пато. Гранка на Пато, се морам да ја заобиколам да... Да, оти... Лева талента. Да. Значи, сите режисероци свекува луѓе, си поставува задачи, правиме работи што треба што се инспирирани од тоа што ќе го работи режисерот. И си процена тој или таја, дали ќе режисерката или режисерот, дали кој му одговара. Ти имат одбиено за некој представ? Не, последна, во последната не играм. Не сум избрал. Не те одбраја? Зашто? Не, знам за што да. Не сум одговарал. Те гледав и во на коњите ги убиваат. И... И добар сум таму што. Таму да, кај што се пентериш таму по тие. Кај што се чепат. Се чепат и се пентериш. Па ти така изгледа да нешто ќе каже некој се пентери. Убо представи ќе. Убо интересна е вистина. Тебе која ти е омилена ајде представа тие што кој што играш. Би па го ти што не играш. Мене представа беше убо за играње, што ми беше таква, ми беше пијани Маријан колегата Бергенски што се пеуче. Си врвавме многу, он си ги сакам представите во сите, знаеш како писаме актерите или глумците да беше нешто. Добро. Можеме да не киме на почеток нешто и како влегваш во процесот, како почнуваш да се доближваш до работата до материјала и после време ги сасакаме, едноставно не можеш да видиш после за нештото. Станува дел од тебе, да. Досегаш. И многу долго ги играте, представите веќе како да живеете во нив, а?
Ами така би било. Ба, јас да ти кажам, сум кристалица народски кажано. На тоа да се игра, представите некаков блок определен од почеток, да се каже, дека таа представа треба да се изигра околу 20 на пати со пресметана публика и да се изигра и толку. Оти тој принцип, тертипот на играње представи по 4. А може да предвидиш така се, например, ова ќе играме 2 месеци и толку. Така, зашто не пред, си правиш пресметка колку имаш просек. Може да има публика, примерно. Ама си правиш пресметка колку има публика, представата, и ја играш и после представата не мора да се, да се тргне од репертуар. Може да се остави како опција, пример ако се гостува на фестивали некакви, или евентуално кога уште има потреба за играње, представата е бара публика, некој, да кажем, представа што ја гледа, гледаат, пример, може да се изигра, но упросек е добро да се изигра, пример, да се знае. 15 пати публиката се знае, таа е, не може која да биде друга, во градот толку колку што сме. Моје мислење тоа, мислам, не знам дали е најдобриот начин, во овој момент така мислам. Така функционира. Значи тоа што функционира на момент. А не, во овој момент функционира, мета на принцип како што се било од секогаш, си играт, представите се стават на репертуар и се гледа секоја представа да живееш во подолго, се. Значи да дојдат луѓето на театар да ве видат, што правите тие што нема видено, да видат што правите. Да си уживат, имаме представи за уживање, имаме представи од секаков вид. Значи сите представи. Абе луѓе, значи вака, абе луѓе. Дојдете, може некоја работа нема да е ваш ваш од представа, ваш тип, ама дојди. Земи до те, до терај си се како човек. Да, знаеш кој ќе излези си, да. Мен ваш мисло со гасиш телефонот. Да, кога гасиш телефонот, ќе изгледаш ништо. Вака речи си дури ништо да не разбереш. Во наводници како што знаат многу од луѓето низ градот да кажат тоа да не представите на светливите, ама дури да не се сватли, абе земи направи си чист на умот. Дојди, изгледај си една представа, колку сати пол ќе ти одземе нешто. Мислам, ако може да примиш долги по 4 сати примерно. А има и долги по 4 сати. Не крајот на криштата бе излези брат ми ти се бенди се. Ама мислам па толку да си некој представа или не е окей да излези. Ме јас според мене не, немаш оне културно, ама работата е дека зошто би излегол човек? Знаеш зашто прашувам? Зашо? Нек ми имав ситуација кога бев на театар. Познаник еден, нема да спомнам кој ми вели, се сретнавме, кај одиш на театар, онда не сакаш да дојдиш. Ај да дојдам, ми вели, лево ќе одам да. Дојде и поседи 10 минути на представа и стана за мене. Зошто да? Не знаел дека не требало да се станува на представа. Прв пат дошол в театар. Не ни имам влезено. Сериозен си ме, брат? Сериозен сум. Не ни знаел дека не, не било окей да станеш на представа. Тој излегнул се на телефон да збора. Господе, може да се... Тако филм да го стопирате, не? Или го... Така, ќе се вратам после, ќе го догледам. И не влезе после. Не осудувам ништо, не можам што осудувам. Ама добро се тоа, не знаел човек. Ама, мислам, види, се дотераш на представа, ќе си одиш, ќе си погани жената, пријателите. Така, ајде се за крај пред да завршиме, кажи уште нешто, некоја пара, кад да ве допадиш. Да, не знам. После, пред Цитруен мој. Овој Цитруен твој? Да. И ти на тоа тарга имаш партида, шо кај изборам јас кај да гостам тука. Ајде, ајде кај да се пикнам онај чикмак, кај да јаклам колата. Да купам парцела. Па ќе купиш. А оти да не направат овдека так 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 на едната страна на улицата што е пресметан од сообраќајна студија, да има обележани паркинзи, ќе си одам во општина, ќе си уплатам со картичка и ќе му речам за еден месец да си уплатам, може за колата? Паметно е те. И да дојдат со едно блокче и да ми ајде, те може ќе те слушнат, па ќе му текне овде нешто да поможе. Значи, ми фала ти многу за. Фала ти тебе, тоа беше пораката за крај. Убо си поминавме, пораката е да ти направат паркинг од општината. Не, да го сакаме градот пораката, на крајот сите и да се да продолжиме да живееме тука и тие што му е најтешко да продолжи да утра да издржат. Оти секогаш има подобри моменти, ќе дојдат. Така е. И тоа е тоа што рече ти самиот ми каже да си и ние нешто да придонесуваме, не само. Па така е, идите да ваме се, да не само дека ние многу хејтаме тука па сме. И да идите на театар. Е, така. И во петок и во сабота во Фелиција да ме гледаат, оти пријак сум нечего. Така, ајде ни голче се гледаме. Чао.